46 лица го загубија животот, седум се повредени во несреќата на македонски автобус во Бугарија. Резултатите од ДНК анализата се очекува да бидат готови за неколку дена. Несреќата на автобусот е резултат на човечка грешка, тврди секретарот за безбедност на Перник. Прогласена тридневна жалост на територијата на целата држава од денес до 25 ноември. Сочувство до семејствата изразија градоначалниците на општините Охрид, Струга и Дебарца. Илче Климовски именуван за вршител на должноста директор на Центарот за култура во Охрид. Досегашниот директор Симоновски до Министерството за култура доставил оставка од лични причини. Враќањето на плажите под концесија е спротивно со планот за управување со Охридскиот регион, реагираат од Охрид СОС, додека не се усвои урбанистичкиот план, плажите не може да се издаваат. Времето утре претежно облачно, температура во интервал од 3 до 8 степени.